експерт си за гитара? Па сега, не сум мајстор за гитари, ама доволно можам да проценам да видам гитари и да ти кажам дали е добра или не. Пример да ти ја дајаме гитара, можеш да ја направиш анализичка некаква брза? Па мислам дека ова чини, ова не чини. Дај пајаче гитарата кај Владко. Ова гитара иначе на Жарко, овој водителот, не е моја. Така он да, што си кажува дека не тапа гитарата. Ти си на милост и немилост, не ако чекай, не чини. Ама да, значи он е. Се треба да исклучиме за да исклучиме го овде. А, браво. Е, го, спремни сме. Ти спреми ја замка уште. Знаеш што, шо ти е гитарист, види си носи трзалица. Па не е една, ја имам повеќе. Тама работа. Чека да ја уклучиме. Тама работа да е една. Е, пајач, ова на крај ќе испадне добра гитара, да ти кажам. Е, прв печаток е дека. Ова е копија на Les Paul од 70-ти години. Така е. Имам еден ист ваков црвен од 72-та година, ама е прав Les Paul. Вратот ето, кај? Вратот е тенок, исто како од Les Paulите од 70-ти години. Така. Можам да приметам дека првата жица не ти е од истиот комплет како и останатите. Првата ти е десетка. Одма го приметија? Првата ти е десетка, сигурно ти се скинала од деветките. Кој знае, нешто било така направено. Можда, Владко, се скинала, убаво викаш. И немало друго у фиоката, било само десетката. И се ставила. Тепаш, мора да се свири. Друго, шо прати гитарист, така? Значи, да човекот било пајача. Не, слушай. И знаеш дека сега ми рипна цената на гитарата многу после ова? Ја знам. Кога, дај среди таму на Амазон, на eBay, става ја. Гитарата ти е добра, стварно изгледа добро, а мислам дека и добро звучи. Така е. Не, каков пазар сум направил ја добар. Како рече, кој риф ти се допаѓа од новиот албум Гитар Цар? Ми се допаѓа Гитар Цар, многу. Да? И? Ето. Дами и господи, ова е од новиот албум Сеир на Владко Стефановски, е страшна песна ова. Да. Whenever I open this case, I see a smiling face. It's always ready for me to cool me down, to set me free. My guitar is a gun for love, peace and fun. My guitar has the sound that goes all around, alone or in a band. И така натаму, и така. А, топ!